Старицата од Калкута е насловот на новата представа на Велешкиот театар. Представата е работена по текст на израелскиот автор Хано Клевин, а ја режира Софија Ристевска-Петрушева. Старицата од Калкута ја опишува измореноста на модерниот човек. Со оваа представа се обидуваме да повикаме и да кажеме дека денесниот човек на 21-виот век, мислејќи дека е многу поврзан, мислејќи дека е многу во контакт со целиот свет преку глобализацијата, всушност е многу осамен и всушност има потреба од реален социјален контакт. Представата жанровски е комедија, но таа всушност ликовите ги представува како карикатури создадени од секојдневни настани. Текстот ја опишува и осаменоста на луѓето оптоварени од обврските на модерното време. Успеавме да направиме една представа која по моје мислење е апсолутна гротеска. Иако навидум се тоа секојдневни ситуации во кои обичниот гледач многу лесно ќе се препознае, ќе се идентификува, сепак тој се занимава со осаменоста на современиот човек во современиот свет, со неможноста да оствари комуникација со себе си и со другите. Во представата настапуваат се думи на актери, но истовремено прикажуваат повеќе мина ликови. Тие не се разликуваат според полот ниту возраста. Актерите велат дека представата бара брза игра и добра физичка подготвеност. Оваа представа дефинитивно ќе ја паметам долго време, овој процес, бидејќи ме стави мене како актерка во една позиција каде што треба многу да размислувам и да бидам креативна. Старицата од Калкута е представа која изобилува со музичка поддршка и светлосни ефекти. Тие всушност се критиките во представата. Се обидовме да задржиме современиот тек на визуелното доживување на сценографијата, со оглед на тоа што и современите проблеми се застапени во самиот текст на представата, тоа се потрудивме визуелно да го постигнеме. Старицата од Калкута премиерно ќе се одигра во недела, првата реприза е во вторник, инаку представата е прва од годинешниот репертуар на Велешкиот театар.